Nekoliko toni otpad, главно пластика, за само неколку часа извадија доброволци од водите на езерото Калиманци. До сега ние донесоме 15 вреки и имаме празни уште 2 вреки. А имаме, значи, еден час како започна акцијата. Така да мислам дека најмалку денеска ќе собереме најмалку 30 вреки. Значи имаме моторизирано, значи имаме моторизирани со чамци, значи моторни чамци. А еве сега почнуваат, влегуваат баш во водата, почнуваат да едат во тие делови кај што не може да пристапиме ние, значи со работна рака да ги чистиме брегот, ќе пристапат тие со чамците. Исто така утре ќе бидат денеска еден чамец, утре ќе бидат 3 чамци. Во акцијата се вклучија граѓански активисти, риболовци и представници на општините Македонска Каменица, Делчево и Пехчево. Да, ние сме од ловното друштво од Пехчево, група Глутница, тројци представници од Пехчево, заедно со ловочуварот. Дојдовме во оваа акција да се вклучиме. Ова е прва акција и се надеваме дека војнина ќе продолжи и пак сакам да испратам апел да војнина да вклучиме што поголем број на луѓе, што поголем број на предпријатија, на јавни комунални предпријатија и така. Ова е прва голема акција за чистење на езерото Калиманци, а организаторите вината за огромните количини на ѓубре ја лоцираат во околните диви депонии. Најголемо загадување од дивите депонии, значи дивите депонии што ги правиме самите ние, општински служби во голема мера да чистуваат, но и не можат да постигнат се. Доколку ние самите не преземеме некои мерки да го спречиме тоа, општината колку и да ѓубри некој друг не може да му го собира ѓубрето. Калиманци е на работна еколошка катастрофа поради што е неопходна заедничка акција на сите општини во чиј атар се наоѓа акумулацијата. Заеднички ќе најдеме начин, ќе направиме стратегија и да најдеме што подобро решение за долготрајно, тоест решение да не биде само да се собираме на еднодневни акции, него да водиме грижа во текот на целата година, за да може нормално да се одвиваат работите како што доликува на една чиста пред се средина како што е нашата. Од друга страна, риболовното друштво Шаран, кое е концесионер на езерото, беше единствено кое ја поддржа акцијата, но одби да учествува во неа, во знак на револт за децениската негрижа од страна на сите надлежни институции за состојбата со Калиманци. Нашата пркост е во тоа што ние не сакаме да гасиме пожар моментално, затоа што ова се случува перманентно години и години наназад. При секое доаѓање, значи излевање на реката Брегалница, почнувајќи од Беровско, Пехчевско, Делчевски окрај, нашето езеро значи се полни со илјадници кубици на пластика, дрва и друго ѓубре. Ние државата Македонија не ја гледаме овдека. Значи, Министерство за земјоделие, Министерство за екологија, Министерство за животна средина, нивни инспекторати, нивни агенции, општински инспектори во Делчево, Берово и така натаму, комунални инспектори, комунални служби, значи едноставно можеме да констатираме дека ништо не функционира. Езерото Калиманци со површина од 4,23 километри е најголемата акумулација во Источна Македонија. Располага со капацитет од 120 милиони метри кубни вода и од него се наводнуваат 28.000 хектари земјоделска површина од Македонска Каменица до Овчеполе. Езерото е богато со риба, а најзастапени се видовите крап, сом, црвено перка, костреш и клен.